И ете, почитувани слушатели, тоа беше првиот музички поздрав кој што ви го упативме од овде од свежината на студиото на Радио Македонија заедно со колешката Даниела Лепковска, која на моје огромно задоволство е овде присутна во студиото и верувајте дека е многу поинтересно, побрзо минуваат, особено овие првомајски часови кога си заедно во друштво со некого со кого што го пиеш секојаш првото утринско кафе, ги делиме најинтимните работи во животот, во секојдневието на една жена, на една домакинка, на една мајка. Вие, почитувани наши, ја знаете Даниела од оние средби кои што редовно со години наназад ги правиме преку нашата програма Радио Македонија, од средбата во Струга, од средбата во Пробиштип, како асистент продуцент. Предизвик и за мене, но секако и за колешката Даниела Лепковска беше токму тоа дружење да ни направи да станеме рамноправни колеги овде пред микрофонот и на моје огромно задоволство најнапред на нејзе првомајски ки го честитам празникот на трудот, бидејќи јас ако се навратам со години и децени наназад, јас токму на 1 мај одбележувам 30 на години од мојот работен век. Дани, добре дојде во студиото како гостин и соговорник. Добро вечер до сите слушатели на програмата Гласот од Ковината. Честитки, Силвана, до тебе. Благодарам на денешниот ден и на твојот јубилеј. Би можело да се каже. Така. Рековме дека ќе проговориме вечерва малку накусо во врска со твојата нова емисија, која чинам дека некаде од 17 април почна да се емитува во нашата програма. Ако е крвта, значи елемент кој што значи живот. Ако крвта е ген, ако крвта е род, ако без крв не се може да се живее. Насловот е многу силен. Идејата чија беше на уредникот Вангел Божиновски или твоја? Идејата беше на уредникот. Јас имав желба да работам нешто и тој ми предложи као еден вид да биде како анкета. И јас започнав така како една мала анкета, но испадна повеќе од анкета. Така, обично анкетата е со едно кусо прашање и кусо одговор. Да, беше предвидено некаде да се прашаат луѓето со своите пораки, да ги изразат своите желби кон своите што се надвор од Македонија. Јас со едно обично прашање ќе ги прашав дали имате некого да поздравите, која е вашата порака до нив, и верувајте, сите изразија големи желби до своите најмили, каде и да се вратат во Македонија. И предвидено беше некаде околу 1 минута да се каже. Но верувајте, има луѓе кои што 1 минута е многу малку да го искаже тоа што го сака. Колку е потребен напор да се еден соговорник наведе да говори повеќе од 1 минута? Дали лесно доаѓаш до соговорници или пак обично луѓето имаат некаква дистанца кон изјави со новинари, кон комуникација со новинари, малку тешко е. Вела дека анкетата е еден од најтешките видови во новинарството. Да, ма јас која ќе пристапам, например, кон некој соговорник, првин разговарам со него. И откако ќе разговарам, ќе му предложам дали сакате некого да поздравите во диаспората. Тие што имаат некои блиски, ќе си ги поздрават, ќе си ги кажат со име, со презиме. Има многу луѓе кои што ја следат нашата програма и тука бев малку изненадена, да кажам. И им велам на сите, зошто вие не се јавувате во нашата програма и преку нашата програма да комуницирате со вашите најблиски. Изразија задоволство на сите. Им дозволив, им кажа фреквенција и телефонскиот број, па се надевам дека понатаму ќе се воспостави таква комуникација. Благодарејќи на тие разговори кои што ги имаше направено со соговорниците, имавме нови соговорници, еве да ги поздравиме, Марија и Александар од Скопје. Оти најмалку нели ги има скопјани кои што се јавуваат овде во нашата програма. Дали во иднина за тебе е предизвик, освен анкетата, поточно емисијата Крвна слика, нешто друго да работиш, нешто со поширока содржина, поголема содржина? Кои ти се афинитетите? Јас имам желба да правам репортажи.
Од секогаш ги сакам репортажите. И со колегите, вклучувајќи ги тебе, кога бевме низ Македонија, забележував секаде каде што се движевме и понатаму размислувам да правам репортажи, сакам да ги покажам убавините на Македонија. Па ти си и географ по вокација, ти си веќе на факултетот, на Природно-математичкиот факултет на Институтот за географија. Јас мислам дека ќе се пронајдеш себе си. Ние имаме за вечерва планиран соговорник, ќе ми биде многу убаво и драго ако останеш со мене во студиото, па некое прашање на господинот Илјов да му поставиш. Треба веќе да го пречекаме доле во холот на Македонската радиотелевизија. Јас најнапред ти пожелувам многу успех. Одлично комуницираш со луѓето лично. Јас верувам во тебе дека тоа ќе го направиш и следниот пат. Мислам дека следната наша заедничка емисија ќе биде токму некоја саботна емисија кога ќе можеш лично да искомуницираш со ни преку програмата Радио Македонија. Дани, јас ти пожелувам многу успех и ќе ми биде задоволство да бидеме, нели, рамноправни колеги. Благодарам многу. Така, одиме со емисијата Крвна слика, а потоа со соговорникот Васил Илјов.